Поздрав на сите дечки, Влаки со вас, ние денеска снимаме ново видео на каналот, значи денеска може би ова е, да речем, експеримент или не знам како се вика, пошто ме покажа другар ми и сакав да прашам дали може да снимам, не, да не се лути дека копирам нешто во оно. Тој ми рече дека може. И така да за ова видео најпрвен ќе ни треба еден бел лист хартија. Потоа линија, пенкало и ластик. Селотејп и цевка. Е сега најпрви го фаќаме, нели го взимаме селотејпот и го нацртуваме, го ставаме нели на хартијата и го нацртуваме тука. Еден круг. Нацртуваме значи еден круг и со линијарот ставаме една линија, под неа уште една и тука цртаме уште еден круг. Е така. Значи тоа треба да изгледа отприлика вака. И сега треба да го изрежеме со ножиците, кои не ми се тука, ги заборавив. Да ги земам и се враќам. Е сега од кога ги нацртавме, значи од кога ги изрежевме усвари, еве како изгледат. Е сега треба овие две вака да се спојат. Но најпрви, пред да се спојат, треба да сечеме од селотејпов. Иначе да ви кажам, ова што се кругови сега, не се кругови, поточно треба да бидат, да речеме, некој вид на животно, пошто фактички ќе видите на крајот зошто треба да биде животно, но пошто ја не сум јас специјалист за цртање, затоа направив кругови. Чекај да осечам само ова. Е така, значи го фаќам едниот крај овде. Треба да биде залепен вака, како да ја речам, преку половина, да? Еј, во. И се става на едниот круг. И сега тука сечеме мал дел од цевката. Мал дел од цевката и го залепуваме овде.
Поточно, ето овде го залепуваме. Овде некаде, тука. На средината е тука негде све. Е овде некаде треба да го залепиме. Така да сега го ставаме овдека. Го взимаме се от тейпа. Много е дебел овај, треба помало. Треба мал селтејка, не голем. Ама јас пошто немав мал и затоа зедов голем. Значи ја залепуваме цевката. Е, така. И сега ова го превртувате да биде точно до... Како да ви речам, точно да биде. Е, сега кога го залепивте, тоа изгледа вака. И сега, каде е ластикот? Ева го ластикот. Го сечеме и ластикот. Значи треба да дојде вака. Го ставаме овде во линијарот. И во линијарот, господи, и во цевката. И сега го ставаме најдолу, го протегаме ластикот и фактички тој полека сам се спуштува надолу. И мислам дека сватевте што е финтава. Значи финтава е кога ќе биде ова животно, кругот, фактички да ја речеме верверичка, ајде, и кога ќе направиме ова вака, фактички верверичката се спушта по дрво. Е, тоа ми беше финтата. Значи, се надевам ви се допадна ово видео. Доколку ви се допадна, мислам дека е интересно видео. Ви благодарам. Доколку ви се допадна, оставете лайк, комент и субскрајб. Се гледаме во наредно видео. Поздрав, чао!